Добиени се почетните резултати од испитувањето на квалитетот на водите во сливот на реката Брегалница. Тие беа презентирани на втората субрегионална работилница што се одржа во Кочани, а на која присуствуваа претставници од соседните општини во микрорегионот. Испитувањата се дел од проектот за управување со сливот на реката Брегалница, што е финансиран од владата на Швајцарија, а по нивното прибирање изработен е така наречен драфт план. Една од целите на работилницата беше да се вклучи пошироката јавност и во комуникација со сите заинтересирани страни да се уточнат и пронајдат приоритетните мерки кои се најважни за регионот и што ќе бидат најкорисни за водите во Брегалничкиот слив. Планот ќе биде готов следната година, 2014, и до тогаш ние ќе го завршиме комплетниот циклус на мониторинг на сите води во сливот, но и ќе се обидеме да го направиме планот кој што се вика програма за мерки за управување со сливот, кои што ќе се однесуваат на подобрување на квалитетот и квантитетот на водите во Брегалница. Во меѓувреме, во завршна фаза е изборот и изработката на мали инфраструктурни проекти во сите општини од регионот, а на пролет идната година се очекува дел од нив веќе да бидат одобрени и да започне практичната реализација. Според Ставриќ, комуникацијата и вклучувањето на јавноста во проектот ќе продолжи и во наредниот период со слични работилници. Освен оваа имаме уште две субрегионални работилници, но исто така и планираме една годишна презентација на проектот која што е планирана за втората половина ноември, каде што сите заинтересирани страни ќе бидат информирани за последните активности на проектот, за постигнатите резултати, но и за плановите во наредниот период. Тоа се однесува како на планот за управување, така и за малите инфраструктурни проекти, кои што се веќе во фаза на избор и предлагање, а исто така и на поголемите инфраструктурни проекти, чиј што почеток на активностите ги планираме за 2014 година. Проектот План за управување со речниот слив на Брегалница е прв од ваков вид во Република Македонија и како пилот проект е особено значаен за користењето и управувањето со водните ресурси во иднина. Во него се вклучени сите 14 општини по течението на реката.